обичниот човек поседувањето на определени средства, предмети и ствари ги прогласува за смисла на неговиот живот. Човекот е тој кој треба да даде смисла и никој освен нас самите не може да ја определи нашата смисла на живеење. Смислата на животот е во трајната цел што себеси си ја поставуваме и чекориме кон нејзина реализација. Философијата на животот тврди дека животот е единствената вредност. Смислата на животот не е и не може да биде напросто иманентно дадена, бидејќи тоа би значело дека постоечкото како дадено по себе е смисловно. Прашањето за смислата на животот може да се постави само врз претпоставка на можноста. Ниеден поединечен живот не е и не може да биде задоволен со тоа што само би се знаело дека животот воопшто е таков каков што е, туку се сака на било кој начин да се реализира конкретно смисловен живот. Животот има смисла само додека уживаме во него, а активностите и постапките кои ги правиме само го разубавуваат.